أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: وقالوا لو كنا نسمع ناكل ما كنا في أصحاب السعير. أما بعد، أبلغ درنوز مبريباجا سمنا الله جل جلاله صلوات السلام أن يقول البيغامبر من محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. وبوض سمرتا na jedan golem daija od Saudijske Arabije u ime Abdullah Banijame, koji pred 4 dana, potočno u petok, u džuma, preseli na ahiret, i golem broj od ulemata na umetot izrazija glavoko sočustvo. Pored ovoj šejh Abdullah Banijame, koji celi 31 godina од неговиот живот ги потроши во даветот, во повикување на Аллаховата вера. Нешто што сакам да го споделам со вас е случајот на овој шејх Абдулла Банијаме, кој 31 година беше закован во количка, во инвалидска количка, парализиран. А причината за неговата парализа е многу интересна и поучна. И неговите поуки и зборови се многу поучни за секој ден муслиман. Замислите, драг бача, Абдулла Банијаме, Аллах да му се смилува, беше младо момче. За жал, пушеше цигари. Еден ден, неговиот родител го праша и му рече: синко, дали пушиш цигари? Рече: не. Излажа. Па неговиот родител го проколна и рече: кесар Аллаху ракабет. Аллах да ти го скрши вратот. Тоа е колнање, тоа е клетва. Аллах да ти го скрши вратот. Замислете, утре дента ова дете Абдулла Банијаме отиде на базен да се капе. И се фрли во базентот на неправилен начин, што предизвика на вистина кршење на вратот. И со тоа стана инвалид, парализиран 31 година. Поуката е дека клетвата на родителот фаќа. Поуката е дека човекот не смее да лаже и дека секогаш треба да ја кажува истината. Аллах да му се смилува на Банијаме. Тој ја свати својата грешка. Па затоа во остатокот од неговиот живот одлучи Абдулла Банијаме да му служи на Аллах Азе ва Джелле. Држеше дерсови, држеше предавања, а тој парализиран, легнат, ништо не работеше од неговото тело. Цели 31 година Абдулла Банијаме беше инспирација за младината во саудиското општество. Кога го прашале на Абдулла Банијаме која е неговата желба, Абдулла Банијаме, Аллах да му се смилува, рекол: имам три желби. Кои се неговите желби, драги браќа и ценети сестри? Неговите желби беа да можам во ден на Байрам да ја прегрнам мојата мајка. Во ден на Байрам да можам да ја прегрна мојата мајка и да ја честитам. Второ, да можам да ги прелистувам страниците на Куранот. Бидејќи тој беше парализиран, за него беше тешко и оневозможено да ги прелистува страниците на Куранот. И трета негова желба беше да можам да му направам сеџда на возвишениот господар Аллах Азе ва Джелле. Ова беа желбите на Абдулла Банијаме. Се надеваме дека Аллах Азе ва Джелле ќе го смести во дженетските пространства поради неговиот живот посветен на даветот на исламското повикување во правиот пат.
إن شاء الله تعالى نقوم بتجلبي الله عز وجل يشمك يسبلني والجنة يوستانا كاكو يدنا غولما إنسبيراتسيا za mladinata, za to svjedočeše i njegovoto dženaze koje se klanjaše vo svjetlata Medina, Medinetu Munevvore, vo den na džuma, posle klanjanjeto na džuma namaz, kada što zedova učestvo, golem broj na klanjači, golem broj na mladina prisustvuva na njegoviot pogreb, da go odvedat do večnoto njegovo počivalište, да биде погребан и закопан во дженнетул бекије, во гробиштата каде се закопани повеќето од асхабите, над 10.000 асхаби, во гробиштата каде се закопани сопругите на Расулула салаллаху алейхи ва селем, дженнетул бекије, гробиштата која пејгамбер со селем лично одел и ја посетувал. Затоа, драги браќа, да земеме поука од овој настан и од овој случај, и затоа сакав со вас да го споделам, убеден дека ќе остави трага, ќе остави импресија и впечаток во ваши души, иншалаху таала. И на крај ве посалямувам, саламу алейкум, ва рахметуллахи ва баракатуху.